Good evening, this is Peter Vratkovski on 2NUIFM 103.7 in Newcastle and Hunter. Coming up is the Macedonian radio program. Please stay with us. Добро вечер, почитувани слушатели. Бидете поздравени од мене Пеце Вртковски и на сите ви посакувам топла, убава заедничка вечер со вашите најблиски во придужба на нашата македонска радиопрограма. Вечерва ќе имате прилика да слушните најнови сообщенија од Ньюкастел и околината, поважни вести од Македонија и вашите желби честитки. За сите горе наведени редостени програми со вас е вашиот водител и уредник на македонската радиопрограма овде во Ньюкастел, Австралија, Пеце Вртковски. Имам едно сообщение. Пакети за Македонија. За празни пакети можете да се јавите кај Стив Колтовски на 49684649. А полните да ги донесите кај Стив во сабота на 27 и недела на 28 август. Да проследиме нешто од поважните вести од Македонија. ВМРО ДПМН вели. Ковачевски со бегањето од референдум го игнорира народо, а за енергетицка криза не презема ништо. Врапантно е што Ковачевски упорно го лаже народот дека со преговарачката рамка е заштитен јазикот и идентитетот, а со неја всушност се дава можност на Бугарија доколку во Комисијата за историски прашања не се договорат во однос на одредено прашање да не блокира, односно да стави вето на нашиот пат кон Европската Унија. Додека не се исполни бугарскиот ултиматум. Што значи тоа? Тоа значи дека ставовите во однос на историјата мора да ги воначиме со бугарскиот поглед, а тој гледаме дека ги негира јазикот и нацијата, па така имаме блокада за која ништо не пишува во рамката, но која би се случила доколку се промени уставот и се почне со преговарањето по бугарски услови. За на крај сето тоа да резултира со целосна бугаризација. Ковачевски го знае сето тоа, но свесно турка бугаризација, само за ден повеќе да се задржи на власт. Токму затоа е потребен референдум, кој ќе го спречи ова предатство на ворежија на Ковачевски и Пендаровски. Во однос на енергетската криза, Ковачевски не направи ништо,
земјите од регионот набавија веќе залихи на газ, мазут и јаглен. А дополнително имат и процентуално поголемо производство на струја за разлика од другите Македонија. Со Ковачевски ја чека есента за во паника да набавува енергеси и да се расфрлува со производи поради високите цени кои ќе бидат присутни. Ковачевски нема никаков план за еднината на Македонија. Негов единствен план е како да се задржи ден повеќе на власт. СДСМ и ВМРО со меѓусебни обвинувања за прославата на Мечкин камен. Ниту ова или где не се одбележа без вообичаени партиски препукувања и свиркувања, но и аплаузи се вија европски знамења, но имаше и обвинувања за полициска бруталност. За власта најголемиот државен празник помина масовно, гордо и достоинствено. За опозицијата се работи за партизирана прослава каде биле присутни само партиски активности. Од СДСМ со обвинување на адреса на ВМРО-ДПМН, партијата на Мицковски, нема основно чувство на државност и свесно погазиле по идеалите на Илинден и жртвите од Илинденското востание. Од најголемата опозицијска партија пак обвинија за полициска бруталност на прославата поради, како што велат, стравот на Ковачевски од граѓаните. Кога ќе дојдат на власт, уверуваат дека на прославата ќе може да присуствуваат сите граѓани, а не само партиски активности на владеачката СДСМ. Денот на Републиката и годишнината од првото заседание на АСНОМ со државни делегати, но и представници од други партии се одбележа традиционално на Мечкин камен, пеленце и за прв пат поречи си две децени во манастирот Прохоп Чински. Лебот со нова поскапа цена. Поскапува лебот. Новите цени се повисоки за 8 до 10%. Причина за ваквото зголемување се скапите енергеси, велат од мелничко пекарската индустрија. Тоа е најчесто од ударот на зголемувањето на цената на гасот, која во август е неколкупати покачена во споредба со неа во месец јули, како и со поскапувањето на електричната енергија со новите измени во правилникот и законите за малите компании кои учествуваат во регуларниот пазар, како и за домакинствата, каде што исто така е зголемена цената на електричната енергија. Горан Малишич, председател на групација на мелничко-пекарската индустрија, вели, промена забележали и граѓаните. Велат дека од пред два дена, речиси сите видови леб имаат зголемени цени. Очекувањата се дека цената на лебот и натаму ќе оде нагоре, паралелно со растот на цените на енергесите. Токму затоа мелничарите и пекарите побарале државна помош. Државата мора да учествува во субвенцирање на компаниите со цените на електричната енергија, затоа што само ние сме како индустрија во нашата држава изложени на најскапата електрична енергија. Секаде во обкружувањето струјата е регулирана и субвенцирана од страна на владите. Ако продолжат цените на енергетиците да се зголемуваат и тие го достигна својот пук во летниот период, замислете што ќе биде во есенските или зимските месеци. Маржата на лебот останува ограничена на 5% до крајот на септември. Дали вакви антикризни ќе има потоа, за сега не се знае. Македонија во следните 20 години ќе загуби уште 200.000 жители. Ние сме нација што одумира. Вака социолозите ги коментираат проекциите на Обединетите нации и Светската банка, кои предвидуваат дека до 2050 година земјава ќе загуби скоро 11% од сегашниот број жители. Причина за ваквата црна демографска прогноза е нискиот наталитет, но и иселувањето на младото население. Професорот Миновски вели дека младите се иселуваат пред се поради економски мотиви, но и поради чувството на несигурност и разочараност во македонското општество, кое одамна не е функционално. Реформите за кои се залага власта се само декларативни,
а не суштински, вели Миновски. Се потврла на секој чекор, затоа што нема вистински научни и стручни анализи за она што ни се случуваше изминатите години во секој сектор. Според социологот, договорите со Грција и Бугарија дополнително го разнишаа обшеството и идентитетот, подгревајќи ја атмосферата дека работите се менуваат на полошо. И последниот подпис покажа дека во изминатите 20 години Македонија загуби повеќе од 200.000 жители. Продолжуваме со вашите желби, честитки. Со песната «Велат не нема», Комитетот на ВМРО од Нјукастел испраќа честитки по повод големиот национален празник Илинден до сите наши македонци, било каде да се, низ целиот свет. Да ја слушниме убавата песна. Со песната «Јас сум чисто македонче»,
На нашето многосакано синче Зеплин Вртковски му честитаме четвртиот роден ден, исто така му посакуваме стрекно и весело детство. Овие се убави желби посакани од таткото Майко и мајката Джордан Вртковски. Со песната «Јас сум македонец» на милото внуче Зеплин Вртковски. Со наискрени честитки му честитаме четвртиот роден ден. Исто така му посакуваме да е стрекен и весел во иднина со сите негови близки и сакани. Овие се честитки посакани од дедо Пеце и баба Лила Вртковски. Srce makedonsko, život od me ponese, pokući rada žive ja. I ti si sine Makedonče, do tebe teče krv makedonska, živeam za tebe. За неја, за нашата Македонија, живеам за тебе, гинам за неја, за нашата Македонија.
srpski, ti ja krasiš Makedonija. I ti si sine Makedonče, po tebe teče krv makedonska. Živim za tebe, ginam za nea, za naša ta Makedonija. Živim za tebe, ginam za nea, za naša ta Makedonija. Da se vratam boroden kraj. I ti si sine Makedonče, bo tebe teče krv makedonska. Živim za tebe, ginam za neja, za naša ta Makedonija. Živim za tebe, ginam za neja, za naša ta Makedonija. Продолжуваме со вашите желби и честитки. Со песната «Стрекен роден ден» на нашите внучи братучет Зеплин Вртковски му честитаме четвртиот роден ден, исто му посакуваме највесело детство со неговите сите близки и сакани. Сето тоа го посакуваат тетин Алекс, тета Джеки и милите братучеди Алина и Алесио Недановски. Ме до три. Алелеле.
Со песната «Нема друга Македонија» на милото сакано крштениче и внуче Зеплин Вртковски му честитаме четвртиот роден ден, исто така му посакуваме да има среќна и весела иднина со сите негови најмили и најсакани. Овие убави желби се испратени од тети Надам, тета Джули и саканите братучеди Хери и Мила Цветановски. Се години што зборат, туку векови за нас. Сите мислат дека можат да не премолчат. Ајде сите едно оро, оро се македонско, дружно браќа да заиграме. Песна, песна се македонска, дружно браќа да запееме. Стара Лука, една мајка, сите нас не родила. Од Вардар, Пирин, дур до Солуна, земја, корен да ни е скорнат. Иде време, сите просто ке ни застанам. Ајде сите едно оро, оро се македонско, дружно браќа да заиграме. Песна се македонска, дружно браќа да запееме. На поштованото сакано внуче и братуче Зеплин Вртковски му честитаме четвртиот роден ден, исто така му пожелуваме безгрижно детство. Овие убави честитки се испратени од баба Ваница со фамилијата Белевски.
А сега да проследиме нешто од Македонија. Во Охрид одржан 43-тиот традиционален илинденски куп во пливање. Традиционално на големиот македонски празник Илинден во Охрид се одржа пливачкиот илинденски куп. По 43-ти пат на Илинден се одржува популарниот мал маратон, односно илинденскиот куп, што се плива на делницата на 2,5 километри од плажата Горица до Охридското пристаниште. На мини маратонот настапија вкупно 44 пливачи, од кои 29 во машка и 15 во женска конкуренција. Поделени се две категории до 16 години, односно од 17 до 35 години. Во поврзаната категорија кај мажите победи 18-годишниот Кристијан Стојановски од Скопје, кој исплива во време од 31,38.74 минути. Додека во женска конкуренција прва до целта стигна Ивана Неделковска, родена 2006 година, со време 34.34.25 минути. Во помладата категорија до 16 години најбрз во машката трка беше Никола Велковски 2010 година од Вардар Скопје за 36 минути, додека кај девојчината триумфира Сара Јанковиќ од Скопје со време 33 минути и годинава покровител на Илигденскиот пливачки куп беше Општина Охрид. Победи на македонските селекции на Олимпијадата во Индија.
Македонските шаховски селекции на Олимпијадата во Индија денеска остварија полн погодок и во рамките на шестото коло остварија убедливи победи против Сирија и Финска. Машката селекција, за разлика од вчера, кога ремизираше со селекцијата на Велс, денеска ја оправда фаворитската улога и славеше со 3:1 против репрезентацијата на Сирија. Цели поени за нашиот национален тим остварија Емил Ристевски, Тони Лазов и Никола Николовски на првите три табли, додека Андрей Велјановски загуби водејки ги црните фигури од Ити Башир. Ова беше трета победа на Македонија, која по шести одиграни игри има и два порази и еден нерешен резултат. Уште победливи беа шахистките во фуелот со Финска и забележа победа од 3,5 поени спрема половина. Победи за Македонија реализира Манова Ефтовска и Жежовска, додека реми завршија партијата на Стојковска на првата табла против Анастасија Назарова. Ова беше четврта победа на македонките на Олимпијада со само два порази, со што се над учинот од 50%. Уште на шаховската Олимпијада на програмата е слободен ден и борбите продолжуваат во петок со мечевите од седмото коло. Да проследиме нешто и за здравјето. Јадете редовно, без брзање и во пријатна атмосфера. Консумирајте разновидна и квалитетна храна. Јадете редовно, без брзање и во пријатна атмосфера. Одделете доволно време за вашиот оброк. Секојдневно внесувајте повеќе од 400 грама зеленчук и овошје, најдобро во сурова состојба. Пијте многу вода. Водата е необходна за сите функции во организмот. Ова се само некои од препораките на експертите кои се секогаш добродојдени, не само за време на празниците. Уште подобро ако некому се или станат начин култура на живеење. Консумирајте млеко и млечни производи со ниска содржина на масти и сол. Изберете постни меса. Заменувајте го често месото и месните производи со риба или со пилешко или со мешунки. Ограничете го вкупниот внес на масти, особено од животинско потекло. При готвењето заменете ги мастите од животинско потекло со растителни масла. Ограничете го внесот на шеќерот, шеќерни и сладкарски производи. Избегнувајте ги газираните пијалоти што содржат шеќер, вели професорот доктор Лидија Петрушевска Този од фармацевскиот факултет. Петрушевска Този нагласува и дека е многу битно да се внимава при приготвувањето и чувањето на храната за да не се изгуби квалитетот и да биде безбедна за консумирање. Со Организацијата на потрошувачи изготвивме прирачник за правилна исхрана. Конкретно објаснуваме што значи правилна исхрана и како поздраво да се храниме. Најпрво би ја споменала пирамидата на исхраната, која подразбира кои прехранбени производи и во кои количества треба да бидат застапени на трпезата секој ден. Во основата на пирамидата се житариците, компирите, тестените, пченкарните производи и нивните преработки, кои во дневниот оброк треба да учествуваат со приближно 450 грама или 35 до 45%. Овошјето и зеленчукот го представуваат второто ниво. Богати се со витамини и минерали, антиоксиданти и диететски влакна. Минималниот дневен внес на овошје и зеленчук треба да биде 400 грама, при што овошјето учествува со 15%, а зеленчукот со 20% од дневниот внес. Следно во ниво се млекото и млечните производи, месото, рибата и јајцата. Млекото и млечни производи со намалена содржина на масти се богати со калциум, а се сиромашни со заситени масти и холестерол и нивната употреба е поврзана со намалување на ризикот од заболување на коските. На врвот на пирамидата се маслата, мастите, сладките и крекерите, кои учествуваат со 5% од вкупниот дневен енергетски внес.
тие представуваат концентриран извор на енергија и затоа се е потребно многу мало количество за балансирана исхрана, објаснува професорката. Според неа, планираните правила и добро избалансирана исхрана има за цел да ги задоволи енергетските потреби на организмот и да ја подобри здравствената состојба на поединецот. За да се постигне ова, треба да се почитуваат сите споменати општи препораки за правилна исхрана. Консумирањето различни видови храна во оптимално количество ги обезбедува незаменливите хранливи состојки потребни за организмот, без вишок внесена енергија, масти, сол и шеќер. Редовната исхрана го спречува внесот на храна еднократко во големи количества и овозможува подобро варење, како и искористување на храната. Бавното јадење во пријатна атмосфера помага за подобро доживување на вкусот и мирисот на храната и правилно искористување на хранливите материи, истакнува Петрушевска Този. И во врска со лебот кој, како се почесто да се избегнува во денешното модерно време, професорката има порака. Консумирајте зрнеста храна како важен извор на енергија. Одберете интегрален леб и други интегрални производи. Лебот и другата зрнеста храна се богати со скроп, кој е препорачлив извор на енергија и содржат и значително количество растителни белковини. Богат извор на скроп се и компирите. Интегралниот леб и другата интегрална храна значајно приденесуваат за внесот на витамини, минерали, материи и растителни влакна, како што е целулозата. Интегралната зрнеста храна ја стимулира функцијата на системот за варење и го намалува ризикот од појава на запек, срцево-садовни, кардиоваскуларни заболувања и некои видови рак, потенцира Петрушевска. Прирачникот за привална исхрана е достапен за секако во електронска форма на веб страницата за Организација на потрошуваци за секој еден. На Клиниката за токсикологија по околу 10 пријадени пациенти за новогодишните и божичните празници. Според директорот на Клиниката за токсикологија Нагиб Зумбери, за новогодишните и божичните празници во просек доаѓаат по околу 10 пациенти, најчесто 7-8 се буквално прејадени. За новогодишните празници, речи секоја година на клиника доаѓаат од 7 до 12 пациенти, се жалат на болки во желудницот, најмногу поради претерано внесување мрсна храна. Некои имат панкретит, други гастрит и така натаму. Најчестите симптоми се гадење, повраќање, болки во желудницот. Се дава генерално симптоматска терапија за смирување болка. Пациентите, ако има потреба, се рехидрират и им се надоместуваат електролите, објаснува Зумбери. Тој укажува да се води сметка при внесување храна, посебно во овој период од годината, кога сите сме по малку еуфорични. Кон препораките за правилна исхрана се приклучува и не помалку важната, одржувајќи здрава телесна тежина и бидете физички активни секој ден. Пакети за Македонија. За празни пакети може да се јавите кај Стив Колтовски на 49684649, а полните да ги донесите кај Стив во сабота на 27 и недела на 28 август. Почитувани слушатели, тоа беше крајот на вечерашната македонска програма и на сите ви посакувам добро здравје, многу среќа и голем успех до идната недела во истото време. Пријатна вечер, добар прием и пријатно дослушање од мене Пеце Вртковски. Имајте пријатен ден и чувајте го вашето здравје. На сите ви благодарам што бевте со македонската радиопрограма во изминатите 60 минути и ви посакувам со нови сили и топла енергија да го дочекате утрешниот ден. You have been listening to the Macedonian program on TUNUIFM 103.7 in Newcastle in Hunter. This is Peter Vrtkovski. Please join me next Sunday same time. Good night.